Добро вечер на сите и добро дофто во ново издание на Движење Бойкотирам во живо. Вечерва сум тука само јас. И ќе имам еден, подосно ќе имам видео гостин, Миленко Неделковски ќе ми биде видео гостин, заедно ќе гледаме едно негово видео кое беше објавено пред некој ден. Во кој, значи, денешната тема е наводното приближување помеѓу Витко Јанчев, кој шо е градоначелник на Кавадарци, со моменталното раководство на ВМРО-ДПМН и реакциите во јавноста во врска со тоа. И малце ќе го третираме тоа во поширок контекст, во поширок контекст во смисла на како што се случува со луѓето кои што отворено застанаа на северџанистанската страна од историјата, да речеме, и како полека, како што течи времето понатаму, како што се оддалечуваме од 30 септември и незаконската промена на нашата држава, почнуваат политичките партии, без разлика на која страна од политичкиот спектар, полека да ги абсорбират назад тие луѓе и да ги, да не речем, рехабилитират на некој начин. Поздрав и до Леджа, кој што гледа, али е зафатен со просветителска дејност низ Македонија. Пред да почнеме со гледање на видеото, ќе подсетам дека ние сме како и значи дека сме монетизирани и секој ваш преглед на ова видео ни помага да продолжиме нашата борба да принтаме мајци, да остваруваме средби во средби во јавност со нашите симпатизери и поддржувачи. Следната ќе биде во следната средба, да се подсетам да кажам дека следната средба ќе биде во Ѓорче Петров на, сега да проверам уште еднаш, на 21-ви овој, значи тоа ќе биде негде средната недела во среда. И ќе во Ѓорче Петров ќе се представиме со, да речем, планот на акција на Движење Бойкотирам, со нашите идеи за функционирање и како ќе се бориме за уништување на окупацијата на Северџанистан врз Македонија. Сакам да кажам дека пред да навлеземе во дебатирањето со Миленко, јас морам да кажам дека сум член на неговата Телеграм група, која што, ја не знам, број на околу 600 членови, и направив искрен напор да го поканам да продискутираме малце, значи доста се дискутира во таа Телеграм група. Јас го поканив Миленко да дојди и наместо да се препокуваме писмено, да можеме мака човечки да си направиме муабет и да видиме што е неговото мислење, што е нашето мислење. Ама мислам, не ми одговори на многу колоритен начин, нешто, не знам, Реал Мадрид не може да дојди да игра против ФК Бардовци или не знам што таму, што значи дека тој сматра дека има поголема платформа од нашата, и тоа е така. Мислам, не му го порекнуваме ние дека тој има поголема платформа од нашата, ама јас сепак, колкава и да е нашата платформа, би сакале да му даеме шанса на било кој, дури Миленко, да излези и кај нас да си го представи своето мислење и да ни кажи во принцип зошто оно ние што го разбираме од неговото излагање е погрешно и да ни го артикулира најдобро што може. Што значи, отворени сме за сите, без разлика на нивната големина, дали се големи, дали се мали, која е нивната политичка припадност и така натаму. Јас сега, пошто сум сам, нема да можам многу да ги вртам коментарите. Ќе ги оставам за на крајот. Ако имате некои прашања, на крајот ќе ги поминиме прашањата и ќе ги издискутираме. Ако сака некој потенцијално да поразговара за видеото што ќе го разговараме, исто така може слободно се пријави, ќе му испратам линк. Значи, ние сме отворени не само за политичари и јавни личности, туку сме отворени за вас, луѓето што не следат. Пред да почнеме со видеото на Миленко, имаме една друга работа што сакам да ја кажам.
И исто ја дознаев преку конверзација во Telegram групата на Миленко, а тоа е дека некаква, хајде речем, некој левичарски think tank на ниво на Европа изработува некаков, да речем, алманах, кој што се вика, еве ќе го споделам сега, кој што се вика State of Hate, ситуацијата на омразата. И е како алманах што за секоја земја во Европа листа десно радикални радикално десничарски партии, движења, личности и така натаму низ цела Европа. Немав поима дека ова нешто е издаено на во јануари 2021 година, да, 2021 година, во јануари е издаено. И во него, само момент да можам да се движам из него, значи во него, гледаме дека почнува со илустрација на COVID, валда, заради тоа што 2021 ја беше означена од COVID пандемијата, не знам што ме се врска со омраза, али идемо дали. А, значи ова е некоја, не знам, некоја фондација, Hope Charitable Trust, ама Деон, Тони, Штикун, стварно не знам кој се, нема време да разгледам, затоа што само што сега, само што го видов сега. Еве, тие се некоја офис имат во Лондон, бла бла бла, не знам, не е ни толку битно. Битно е дека помеѓу сите други, значи еве да кажеме дека придонес на оваа публикација има даено и личности од Македонија и тие фактички нивниот придонес е дека ги енумерираат десно радикално десничарскиот како се вика тоа far right екстремизам, десно радикално десничарскиот екстремизам во Македонија и фактички ги листат организациите и поединците кои што мислат дека најмногу штета прават од аспект на ширење на омраза и сите тие други убави работи кои што ги слушаме од левичарите, што е фактички еуфемизам за него повторуваат тоа што ние сакаме да го повторуваме, туку имаат собствена глава и размислуваат. Океј. Значи за да видиме, гледаме дека има луѓе, не знам, од Полска, вамте, онамте и од Македонија е нашиот омилен Здравко Савески, човек познат на нашата публика и генерално во Македонија по тоа што беше како се вика, кршеше канцеларијата на председателот за време на Шарената револуција, значи еден од предводниците на Шарената револуција, кој што сигурно се дистанцира од Шарената револуција, како сите други што се дистанцираат сега моментално. И за тоа мислам дека беше судски гонет, па праја голема, како се вика, праја голема галама во врска со неговото судско гонење, како сакале политички да го прогонуваат, а тоа тие го прогонуваат за кршење прозори во, како се вика, во државна канцеларија, која што реално требаше сите тие да бидат прекршечно во најмала рака прогонувани за таа работа. Го памтиме Здравко Савески дека беше член на Президиумот на Левица, пред Левица да престане да има Президиум и да се формулира во комплетна пирамидална шема со фараонот Димчо Пасиев на врвот. И да, Димчо Пасиев се расчисти со сите други, како се вика, левичари, кои што номинално, кои што на почеток беа дел од Левица и дел на Президиумот, како Здравко Савески, па не знам, таму беа Мари Глен, па Бранимир едно време, Бранимир Јовановиќ го има замрзнато од членството во Левица, затоа што се продаде за функција во Министерство за финансии, каде што воведе прогресивен данок, кој што беше укинат по, мислам, 6 месеци од неговото воведување, затоа што прогресивен данок е епохална глупост и ситен надвор од кабинетот на професорот Данска, му е јасно тоа, али никој не имаше кажано на Бранимир Јовановиќ. Значи, Здравко Савески отпадна од Левица, имаше судски случаеви каде што се тужеа, кој го има печатот на Левица, кој е вистинскиот уберфирер на Левица. И сите тие работи, мислам дека сега се стиша, сега во Левица е цар и господар Димитар Апасиев, знаеме дека има некои други луѓе, кои што Димитар Апасиев во секој негов гостување ни кажува колку не се битни, колку е битно што Димитар Апасиев вели, што е класично нешто за левичарите и да речам
назбол левичарите, на национал болшевик левичарите. Окей. Okay. Значи тоа е Здравко Савицки, еве пиши дека доктор е човеко, антикапиталист е, активист е за све и свашта. И мислам дека работи сега како професор на некој приватен универзитет. Не е битно, значи тоа е тој што ја придонесе делот што е за Македонија. Е, сега еве да го најдиме. Денот за Македонија, која што е напишана како Норт Македонија, се разбира. Ќе ми извините само малце на брзина ќе скролам, затоа што е документ е на вистина голем. Тука ги има све и свашта, има Полска, Унгарија, Орбан, Марин Ле Пен, не знам, буквално Србија. Да речам дека доста исцрпно си ја сватиле луѓето работата. За Албанија има исто фар-рајт екстремизам во Албанија, па и ево во Белгија. Босна, Херцеговина, ајде да стигнам само до Македонија, за не гњавам да имаме време да го изгледаме видеото со Миленко, кое што е околу 14 минути долго. Само момент, мислам дека стигам, има и во Грција. Да го повараме пропелерот на Грчев, затоа што сигурно нема да биде со опс, и јаве сме Country North Macedonia. Автор гледаме дека е Здравко Савески, кој што морам да кажам дека ме блокира пред можда година дена на Facebook и бега од мене како дјавол од крст, затоа што му е јасно дека значи јас сум нешто како против отрово на неговите глупости, неговите нео и класично социјалистички и марксистички глупости. И затоа Бери Гајле многу далеко да не се најди никаква близина на мене. Сега тука има тука во текстот нешто пиши глупости бла бла бла, нешто far right, национализам, вамте-намте, и ги листа главните да крајно десни организации. И тука ги има Интегра, и ги има Светскиот македонски конгрес на Тодор Петров, и го има Движење бойкотирам. Организација национализам, пратете. Значи, иако ние како организација, внатре организационно, имаме, како се вика, расправи во врска со национализам, патриотизам, па не знам, проамериканизам, па не знам, ДНК, вамте, онамте. Значи, тоа не го спречи Здравко Савевски во неговото истражување во врска со десничарскиот национализам и екстремизам во Македонија, да напиши дека движење бойкотираме националистичко движење. Не е проблем, ќе го прифатиме и тој и таа квалификација. Други што се на како се вика излистани се тврдокорни. Единствена Македонија на Јанко Бачев и Родина. Еса. Значи морам да кажам дека бойкотираме најновото од овие сите. Мислам ај да не зборам во име на целото движење, ќе зборам само во моје име. Мене ми е супер дека живееме во главата на Здравко Савески толку многу, што тој застанал и не излистал тука, и фактички ја признал, сакајки или не, нашето влијание врз десничарскиот дискурс, иако, например, еве, јас од моја страна не би го класифицирал движење бойкотирам како екстремно десничарско, екстремистичко десничарско движење. Значи, ние сме поите во принцип едно неформално движење кој што многу различни луѓе со различни сфаќања ги собира на едно место со една цел или три цели, а тоа е, значи, освен рушење на Северџанистан, поништување, знаеме, значи, веќе за редовни гледачи, знаеме дека тоа е поништување на преспански, бугарски и тиранската, законите што излегат од тиранската платформа. Значи, не знам аз како било шо од нашата цел може да се квалификува како крајно националистички, али не е битно, да не гњавиме са понатаму. Друга работа има многу поинтересна во овој документ, а тоа е, значи, тука има сега, кој се одбрани крајно десничари на било кое валјда ниво, Обединета Македонија, не знам кај се овие одбрани, на локално ниво валјда, вика дека има 7 советници. Не знам кои се овие во Обединета Македонија. Валјда Единствена Македонија има 7 советници некаде.
не знам, не е битно. Се, и, али доаѓаме сега до најважниот дел. Пиши тука, највлијателните да, десничари, крајни десничари во на социјалните медиуми. И сега си читаме. Васко Евтов се разбира, човеко, новинар од многу години, има емисија, гледа на 100.000 луѓе, гледат, не знам, кани луѓе од регионот и кажува речи готори на заговорот Србија, пас од Вардара се слад све до Триглава. Значи, човек кој шо сериозно работи на својата релевантност и на своите, на својот новинарски производ, иако тоа многу редко е новинарски производ, туку појќе е како некоја сапуница, жолта штампа. Али Васко Евтов супер одлично разбиране. Љупчо Палевски Палчо. Палчо, значи, кој ни се скара нас пред некој време, али, ете, и тој има валјда на, социјално, на социјалните мрежи доста влијание. Миленко Неделковски, Миленко Неделковски, кој шо, со кој што ќе разговараме вечер, онака виртуелно, кој што, еве да речим, имаше профил на Facebook на вистина, што имаше над 60.000 предплатници, арно, ама Facebook го блокира, и сега оди на, на Telegram, оди на YouTube, и исто така да речам, новинар со долгогодишно искуство, кој што својата публика си ја заслужил, со добро, со лошо, со арно, со, со принципиелно, со непринципиелно, не е битно, си ја градил низ години, си ја заслужил. Димитар Апасиев, пратете сега, most influential on social media, Димитар Апасиев на Facebook, има 61.000 следачи. И кај Димитар Апасиев има звездичка. Што значи звездичката? И ја беше напишал здравко за Димитар Апасиев. Бивши левичар, кога се случи 2018 договорот во Преспа, тој направи оштар националистички преокрет. Значи, има широка поддршка низ луѓето со националистички погледи и неговите постови на социјалните медиуми се многу со, со големо влијание во националистичките кругови. Значи, неговите погледи не можат повеќе да се рачунат како левичарски, но како туку како типично десни десничарско националистички. Значи тоа Здравко Савески го пишува за Димитар Апасиев, кој што го изврстува во ова одбрана листа на инфлуенсери. Е сега најважното е последниот како се вика човек во листата на највлијателните луѓе на социјал медија е никој друг освен Петар Котаревски, кој што ако видиме, тоа е јас, кој што ако видиме, според мене со другите, има, па, бога ми, 10 пати помалце следбеници на YouTube. Сега, сега мислам дека имам 2,6, сега ово пошто е во јануари правено, тоа ше изгледа имам 2,1. Али, најбитната работа е дека на Здравко Савевски му живеам во глата без кирија и, значи, застанал човеко да напиши придонес према ова, ајде да речиме, алманах, не знам, преглед, било шо, и одлучил, меѓу сите овие тешкаши, да го вброи, да ја вброи мојата маленкост, како на, влијателен на социјалните медиуми, морам да кажам дека апсолутно сум ми ласка ова квалификација, си стави веќе профилната на Facebook, ми е буквално ова листа, морам да кажам дека од сега понатаму во на Telegram каналот на Миленко ќе бидам многу многу поважен и нема поќе толку многу да му го прифаќам приматот на Миленко на Миленко во однос на неговото влијание од социјалните медиуми, пошто откако се изгуби неговата Facebook страна, некако да речеме беше нефер и цензуриран беше надвор од листата, ама факт е дека е надвор од листата сега човекот. А вашата маленкост остана во како се вика во листата. Што значи ова е добрата вест, што сакав само да споделам со сите, не можам да верам дека 20 минути ново изгубив и можеме да одиме понатаму. Само да фрлам малце на коментарите. Поглед наше движење во битен се уште маргинално, со најдобри идеи. Не би рекол дека е маргинално, еве гледаш почна да не нотират во извештај. Ова не е некое не е нешто тело на Европската унија, ова е некоја, не знам ни колку релевантна е ова невладина која што го прави овој алманах. Ама, значи, морам да кажам, од сите луѓе што може да ги одберат, ги одбраа вистинските.
да, хай гърдите копиленца. Савицки е сак тъжки болесник, ако си е, да не го врегаме човекот. Мислам, доволно проблеми има, нема проблем, нема потреба да му изгледаме проблемите. Така е. Обединената Македонија не е на листата. Да, еве, Хилдо Радо вика, браво за ВМРО, шо не е на листата. Мислам, буквално, ако некој треба да биде нова листа, треба да биде ВМРО. Али, гледаш, веќе нити ни Здравко Савецки, значи ни абсолютно акутен, да речам, левичар, не ги сматра ВМРО за национално определена партија и затоа фактички не ги става во листата. И никс го нема на листа. Никс, мислам, ќе го има на некоја уште по-екстремистичка листа. Не, никс е ново, речи го, питам за оваа листа. Значи, абсолютно. Кеш каша, уште не тезат. Така е, абсолютно. Видете, Македонија сигурно мисли на Любе Башковски. Не. Мисли на Единствена Македонија. Еве, пиши погоре, United Македонија, Единствена Македонија, тоа е на Јанко Бачев партијата. Мислам дека на Любе Башковски партијата никој не рачуна појке за релевантен фактор никаде. Окей. Значи сега да тараме со... Чекай, не почнеме, Миленко. Да почнеме со да тараме со видеото. Значи, ше еднаш да кажем што е контекстот на ова видео. ВМРО да помене, има ја трибина, настан, не знам што беше во Кавадарци. И од Кавадарци излегува слики каде што Христијан Мицковски се слика заедно со Митко Јанчев, кој што е градоначелник на Кавадарци, кој што беше избран со гласови на ВМРО да помене, но со времето после референдумот 2018 до денес има разидување со раководството на ВМРО ДПМН, со тоа што Митко Јанчев ја поддржуваше промената на името, оркестрираше пуч внатре во ВМРО за сменување на актуелниот председател Христијан Мицковски, има доста поларизирачки муабети кои што си ги кажува меѓусебно, и во принцип Митко Јанчев за секој нормален патриот во Македонија сега важи за шареноид од ист ранг како, не знам, Рангелова, како Крсто Муковски, значи како човек кој што од лаво кој ја издал каузата на оригиналното ВМРО под еден и млакото негодување на ВМРО да помене политичката партија во врска со сите они работи што се случија со референдумот и со насилното наметнување на името и окупирањето на Македонија од страна на Северџанистан. Е сега, Миленко беше еден од главните критичари на мите лимунада, како што го вика тој на Галено, пошто Миленко е многу јак, му вади прекари на сите. Многу голем критичар беше на него, отворено беше против него и на неговиот Facebook профил, кој што сега не постои појќе, и на неговиот вебсайт Дудинка, и на неговите емисии, како се вика, на YouTube, во минатото, во периодот кога имаше, да речам, триење помеѓу актуалното раководство на ВМРО да помене и Мите Лимунада, Митко Јанчев. И сега, не знам точно што се случило на самиот настан во Кавадарци. Различни се известувањата. Христијан Мицковски во неговата вообичаена гмизавска форма изјавува некои работи кои што се двосмислени, секој може да се ги толкува како што сака. И не може онака машки да застани да рече ова е ставот наш во врска со Митко Јанчев, затоа што мисли дека фактички сака да остане отворена можноста Митко Јанчев да биде реабсорбиран назад во ВМРО ДПМН, затоа што во градовите во Македонија градоначелниците, затоа што има дискрециона мојг да му помагат на луѓето финансиски, поготово кога се, како се вика, по-богати приватници и собственици на фирми, кои имат појке средства да му помагат на луѓето во помалите градови, тие обично се представуваат самите себе како бенефактори и се вообичано многу популярни во локалните градови, затоа што му имат помогнато на многу луѓе. И не сака Христијан Мицковски да си ја сече и гранката за да може потенцијално утре-заутре да пројади некое релативизирачко, да речем, да каже некоја релативизирачка, да најде некој релативизирачки изговор за да го врати назад
и да повторно да го кандидира за градоначалник на Кавадарци. Имаше други извещаи кои ще вика, абе не, той така, случайно се появил, случайно се застанал се до Кристиян Мицкоски и случайно била цялата слика сликана. Не знам, не, значи сега пак ќе кажеме, не е поентата на емисијата ние да дискутираме дали навистина Митко Јанчев пак се приближил до ВМРО ДПМН, што значи дека ВМРО ДПМН почнува да ги амнестира наистурените шареноидни борци од собствените редови, кои што ја предадоја каузата на ВМРО фактички. Значи не е поентата дали ВМРО ги реабсорбира таквите луѓе, туку е поентата со самиот предлог дека има нешто тука, дека почнува ВМРО, дека размислува ВМРО за да ги реабсорбира таквите луѓе, интересно е да се деконструира како реагираат на тоа луѓето кои што се и експлицитни и имплицитни, значи и отворени и затскриени поддржувачи на ВМРО. Миленко важи за затскриен поддржувач на ВМРО, затоа што и како што имаме кажано порано, Миленко настапува од позиција на независен новинар, често ги го критикува ВМРО и фактички има целта на Миленко е да ги собери незадоволните од ВМРО, да му ги потврди нивните критики со тоа што и тој ќе ги повторува истите критики, ама да не дозволи тие незадоволни од ВМРО да одат многу далеку, за да може кој кога ќе дојди, не знам, месец, два пред избори, да може Миленко да направи неколку емисии на кои што ќе речи: види, ВМРО нечи, со сите работи, сите проблеми што ги има ВМРО денес, ВМРО станува единствената опција која што може реално да ги порази СДС и представува единствената алтернатива на СДС и во нашата конверзација денес на неговиот телеграм канал. Тоа беше муабетот, ако не победи ВМРО, значи мора да победи ВМРО, пошто ако не победи ВМРО, тогаш тоа автоматски ќе значи дека ќе победи СДС. Со што ваквите ликови ја туркат она лажна дихотомија дека во Македонија или е ВМРО или СДС мора да победи, а ние сите знаеме дека и ВМРО и СДС нема ефективна разлика помеѓу тие две партии за прашањата кои ни се нас важни, и дека тие се фактички еднакво купени и еднакво под контрола на меѓународниот фактор, амбасадите и на странските служби на нашите алчни соседи. Јас пробав да му објаснам дека гласање за ВМРО како гласање за СДС, ама очигледно тоа не му влегло в глав. Но еве сега ќе го пуштиме и минута за минута ќе го дискутираме ова што ќе го кажува Миленко и ќе имам шанса, затоа што немам шанса со него да разговарам директно, ќе имам шанса да дебатирам по неговите тези кои што тој ќе ги изнеси на неговото видео. Така да почнува. Се надевам дека се слуша. Ајде, Миленко. Ако реално и аналитички, не навијачки, ја сакаме да изанализираме денеска вчерашната ситуација каде што актуелниот градоначалник на Кавадарци Мите Лимонада се појави на... Значи, битно да се каже тука дека сега почнува Миленко со намерата дека не навијачки, туку она чисто, непристрасно, логички се ја анализира ситуација. Што значи, не е дека јас сега некако го набедувам дека тој бил се поставал на позиција на неутралец, се декларира тој од позиција на неутралец и вели, еве сега јас функционално, значи нај... Од позиција на логика ќе го анализираме. Ајде да видиме што анализата. Прославата на годишнината на партијата во Кавадарци. Ете, прослава била. И застана на 2-3 места до лидерот на ВМРО ДПМН. 2-3 места како да се резервирани. Доколку сакаме да изанализираме, не да изнавиваме. Барем од мој аспект, постои следна работа. Очигледно е и јасно е дека е Мите превртлив човек и
дека превртлив човек во најмала рака, да речеме. Лимонада е превртлив човек и дека ги користи сите можности. Зашо ми е вака сликата ми? Ајка Миленко, затоа што не се разбира многу во технологија, да... ама херојски, херојски се труди. Ајде. За да ушитјари и финансиски, материјално, како бизнес, политички и така натаму. Па така да е од најопцијата за добивање мандат, уште од времето на Никола Груевски, до дружењето со братот на Зоран Заев, Вице, значи, цел диапазон. Значи, Миленко, сега, еве да му признаеме, дека ферски пристапувам целата работа, не ја крие, да речам, шарената историја на, Митко Јанчев и почнува, да речам, еве, чесна позиција. И факт е дека тој беше еден од најглавните хушкачи и финансиери на неодржаното нарушењето на Христијан Мицкоски и преземањето власт во ВМРО-ДПМН преку мериот коалиција. Одржувањето на никогаш одржаниот вонреден конгрес. Так. Исто така факт е дека сега него му е советник и правен советник Нино Смрт, но факт е и дека претходно советник при и медиа адвайзер, медиа советник пред да стане градоначелник му беше Сотир Костов. Сотир Костов Инфомакс? Оно што викат да, фабулата станва поинтересна. Така да, тоа се јасни релации. Така, јасни. Јас пробав да се заинтересирам малку што се случува. Според моите информации, не викам дека се точни, Мите Лимонада таму си дошол сам, не повикан, не поканет. Добро. Барем не поканет што се однесува до официјални раководството на ВМРО-ДПМН како партиско раководство. Не како локално таму, да кажеме, од... Значи, многу е јак, колку време си зема да си размисли. Од Кавадарци. Барем, тој податок го имав јас. Но исто така имам податок дека пред неколку недели, може би поише од месец дена, на негово барање бил во Скопје, во просториите на неговата матична партија, од која и доби кандидатура за да стане градоначелник пред 4 години. Факт е дека во меѓувреме од кога стана градоначелник ги смени сите свои ставови. Факт е дека во рамките на историските збиднувања во Кавадарци и Тиквешијата јас имна сликата од тиквешкото востание, од злосторствата на сербите, од злосторствата на бугарите. Дајте, видиш, ова не го знае. Ја избрише историјата на ватишките младенци, на осврнувајки се на неа и така натаму. Така натаму, значи, една серија од настани на кој никој со симпатија не гледа, меѓутоа исто така е факт. Значи, сега, до тука е ултра честен цел муаве. Значи, Миленко кажува дека партијата го кандидира, победи со гласовите на партијата, или еве да речиме, партијата победи со помош на неговите гласови, не е битно, и дека после тоа, не само што е превртлив, туку застана на комплетно спротивната позиција од каде што застана првобитно партијата, и не само тоа, туку се приклони кон политичкиот и идеолошкиот противник на партијата, што се што е СДС. Значи, до тука ако престанеше, како се вика Миленко, со муабетот, ќе беше одлично и немаше зошто да правиме дебата и емисија.
Ама, за наша несреќа, ова не е ни пола од видеото, значи да продолжиме понатаму. Дека во овој момент било кој мерење, и оние на СДСМ, и оние на ВМРО да помене, а и вака, ако се види реално ситуацијата, Мите, Лимунада, нема конкуренција градоначалник во Хваларци. Ваков, таков, онаков, тој пак и се стане градоначалник таму. Значи, еве сега првото она што во најавата имав напишано дека овде Миленко, Лимунада и Никола Макијавели. Значи, со ово Миленко вика вака, овај човек е расипан, не предаде. Значи, не може да имаме никакво поверење во него. Арнома, од друга страна, шансите, заради она што го зборав јас предходно, дека градоначалниците во помалите градови, поготоа ако се бизнисмени, му дават пари, поддршка на сиромашните, несреќните во самите градови и на тој начин ја добиват нивната благонаклонност и затоа имат висока популярност во локалните градови каде што се тие фактички во некоја рака олигархиски поставени. И, значи, заради тоа, Миленко точно констатира дека тој најверојатно ќе победи во Кавадарци, што значи дека мислам против вистината не може да се дискутира. Значи, ако ни е нас целта сега, ако му е целта на ВМРО да победи во Кавадарци, тогаш Миленко точно констатира дека може би нема друг избор освен Мите Лимунада. Прашање кој ќе го штиклира неговото име? Како еве освоевме го доначал? Тоа е прашањето. Значи сега Миленко вели... Што ке реши ВМРО, јас не знам. Значи Миленко вели... Секако ќе победи Мите Лимунада. Тоа е однапред донесен заклучок. Е, сега прашањето е само дали ВМРО ќе може да тврди дека победата е во негово име или некој друг ќе може да тврди дека победата во нивно име. Сами, на криштата сами ќе си кажат и ќе си го дадат своето објаснување, некој може го третира како, да кажеме, оправдување. Меѓутоа, во Кавадарци тешко може некој да му се спротистави на Лимунада. Так. Градот го има средено и тоа стално сум го говорил. Е, сега надвор од градот, штом дојде до мостот на Црна река, од тука натаму, тој човек веќе нема капацитет. А и до сега слушнавме дека не само што нема капацитет во однос на подалеку од некоја имагинарна граница во Кавадарци, мислам да сме начисто, Кавадарци е релативно мал град, да се разбериме. Не само што нема капацитет надвор, значи човекот нема капацитет за здрава политичка, како се вика, за здраво политичко размислување, затоа што сега пред 5 минути да објасни дека бил превртливец и дека комплетно ги изневерил гласовите на тие што гласале за него. Значи буквално сега заврши тоа да го збораш. Идемо понатаму. Кога ќе замине бензинската пумпа на Црна река, да, и кога ќе отиде во правец на патарината на кај градско, тука веќе комплетно се губи. Но, велам ќе решението ќе си го направи сам ВМРО да помене. Секако сам ќе си го направи решението ВМРО да помене, ама Миленко, битно е сега да слушниме што ти мисли за целата работа и мислам дека тоа ќе биде во продолжение на видеото. Факт е едно. Шо е факт? Односно, моја предпоставка. Не е факт. Моја предпоставка. Добро. Омекна. Доколку ВМРО ДПМН нови избори освои онолку гласу и колку што се надева, онолку градоначалници колку што се надева, а тоа е 25-30, и со самото тоа... Нема ни да го коментирам ова дека ВМРО се надевало на 25-30 градоначалници од 80 општини во Македонија. Мислам, и то во ситуација кога СДС продаде буквално се. Значи, толку ниска. Значи, битната работа е дека не само на Миленко. И на ВМРО му е јасно дека тие немат поддршката на сите оние кои што порано ги поддржува. Не ја имат поддршката на нормалниот македонски граѓани. И затоа се тие поставуваат, како се вика, целта екстра ниско, во надеж дека ќе ја достигнат. Ама јас ви гарантирам дека ни таа цел нема да ја достигни ова ВМРО што нема храброст по никоја национално прашање
под кој, под кој македонецот е под напад моментално, нема храброст да застане на цврста позиција. Али ја, идемо далје, Миленко за... Прогласи победа. Значи, ако прогласи победа со 20 граноначалници, човече, партија која што 40 граноначалници имаше, значи, буквално во време на Грујо, секоја поголема општина и повеќето помали општини беа со граноначалници од ВМР. СДС немаше ниту еден, ни ти заслужуваш. Мите ли му нада повторно ќе стане најголемиот патриот и ВМРовец. Само ВМР и така натаму. Вечно верен на раководството на ВМРО да помане. Тој ќе стани таков. Ама ти сега до пред 5 минути кажваше дека е превртливец и дека неговиот збор и неговата лојалност нема никакво значење. Тогаш објасни што е битно дали ќе станат врв прв патриот или прв ВМРовец. Човек што е докажен превртливец, предавник и човек кој што гледаш дека не разбира ни концепт на национална гордост, индивидуални права, цивилизацијски придобивки. Што на врска дали ќе победи тој човек или не? И да победи тој човек, утре ќе ти се преврти, затоа што ти сега го прогласи за превртливец. Значи, која логика ова го прави? Но, доколку ВМРО да помене освои 15 само градоначалници или 18, а ако не се оствари целта, ако јас мислам дека и со 15 и со 18 би било победа, бидејќи од два градоначалника, колку што се има сега, ќе се има 18. А добро, шо мислиш, Миленко? Шо мислиш дека беше кога ојде ВМРО од, не знам, 60 и кусору на, како се вика, градоначалници, на два? Шо тогаш сметаш и ти дека се случи со ВМРО? Ако мислиш дека сега оди тој од 2 на 14 е успех, па пола логика оди од 2 на 3 е успех, така? Значи, буквално, не знам, не ми се верва, тој е салто мортале кој шо ги прат луѓето за да му најдат некој чаре за да оправдат неизбежниот, да го оправдат неизбежниот пораст на Квиско, што ќе го доживееме на локалните избори. Неизбежниот пораст. Меѓутоа, ете, ВМРО да помене, тоа нема да го смета за победа, ќе го смета за пораст, ќе го смета за недоволно добар резултат. Так. Доколку дојде до таков резултат да гарнитурата на Христијан Мицкоски освои само 15 или 7-18 градоначалници, или помалку од тоа. Во тој случај, Мите Лимонада ќе е првиот кој повторно ќе застане на старата, јас сум спремен да ја преземам партијата, Мицко мора да си оди, неспособен е ваков и таков. Значи, тој Јанус, дволичен бог од Кавадарци, ќе биде тоа. Доколку победи, и он ќе се адаптира, нели, и со кралот, и со Тито. Значи, буквално, Амди Байрам стратегија. Значи, сега застана Миленко и точно одреди дека овој човек, кој што сигурно ќе победи во Кавадарци, ќе се приклони идеолошки, политички и функционално кон онаа опција која што ќе има мнозинство во Македонија. Значи, еве, буквално кажат дека Мите Лимонада е буквално Амди Байрам. Ке прај Амди Байрам политика. И пошто е утврдивме дека е така, шо е твојата препорака, Миленко, да слушнеме понатаму? И така ќе биде. Така ќе биде. Он ќе се адаптира. Да, ако има победа изборна, ВМРО да помене, ќе биде најсилен поддржувач на гарнитурата која го води ВМРО да помене. Така. Ако да помене освои помалку гласачи од тоа што си ја ставил летвичката, значи 25-30 градоначалници, во тој случај Мите Лимонада ќе биде најголемиот рушач на оваа гарнитура на добро која го води тешко излегува од оној конгрес од Валандово. Ова е реалната проценка. Сето апсолутно се слагам. Како мали џокица замишле политику. Точно така. А инаку, и јас би се согласил со тврденијата на критизерите дека не треба да му се заборави на Мите Лимонада што све лошо има направено за партијата и треба да се откачи. Ја би се согласил со тоа. Точно. Меѓутоа, еве, доколку ВМРО
допомене не се согласи со ова моје мислење и со мислењето на голем дел од луѓето, барем по социјалните мрежи што ги читам. И доколку направи таква грешка и го кандидира, односно застане зад кандидатурата на Мите Лимонада, во тој случај, ако е тоа грешка, ако е таа проценка на Христијан Мицковски грешка, ако е таа одлука на Христијан Мицковски грешка, во тој случај сите овие кои ја констатирале грешката, а се политички субјекти, Миленко не е, значи као што е Родина, тие Дркотира, Интегра, не знам кои си уште таму. Господин најголем инфлуенсер во десницата, те молам, во иднина, Миленко. Ера, трета, четврта, кои да се се. Ете и можност да искористат таа грешка и да дадат свој кандидат, и бидејќи овие сгрешиле, и бидејќи Лимонада не чинел, и бидејќи Христијан не чинел, и бидејќи ВМРО ДПМ не чини, и бидејќи решението на ВМРО ДПМ не чини, во тој случај да искористат грешката, да кандидираат свој и да добијат градоначалник како Вадарци, многу важен град во Македонија, во центарот на Македонија. Еве, сега да ви обяснам што реално рече сега Миленко. Значи, Миленко прво објасни на многу јасен начин дека Митко Јанчев, заради тоа што е локален мојкник во Кавадарци, кој што исто има политичка функција како градоначалник, најверојатно ќе победи во изборите во Кавадарци. И рече дека Митко Јанчев е превртлив, не заслужува никаква доверба и дека ќе се позиционира политички како Амди Байрам. Значи, сите овие работи ги кажа пред да го каже ово. И сега вика вака. Ако случајно ВМРО ДПМН не го искористи овај факт дека Мите Лимонада ќе победи, ако не, уствари вака вика, ако го искористи ВМРО ДПМН фактот дека луѓето ќе гласат за Мите Лимонада и не го земи, и го земи при себе, покри тоа што е превртлив и докажан предавник, тогаш тоа демек е грешка на ВМРО, и ако сега, до сега констатираме дека тоа, ако сака ВМРО да победи во Кавадарци, тоа треба да го направи. Значи, ако направи така ВМРО и демек, као што велиме ние, е грешка тоа на ВМРО, сега да се најделе, да се најдела некоја трета опција, што не е СДС, иако ние сите знаеме дека ВМРО и СДС се единствените две партии, не се единствените две партии, имат и албанските партии, кои што со години бутаат луѓе во администрација и на таков начин ги стават во однос на закрепостени селани према нивната партија и ги терат да гласат, како се вика, за нив, ги уценуваат да гласат за нив. Значи, Миленко вика вака, еве вака само може да се победи во Кавадарци само со абсорбирање на овај превртлив предавник. Ако сакаш да победиш, треба да го абсорбираш овој превртлив предавник или да почнеш од утре, од почеток, да формираш еквивалентна политичка опција на ВМРО и СДС, две политички опции кои што 30 години се товат со пари на даночните обврзници на Македонија и на тој начин станале толкави партии колку што се. Значи, огромна партија, која што само од последните избори зеде 10 милиони евра врз основ на гласови кои што луѓето ги дале за нив. Значи, една таква партија, таја не може да најди некој што не е предавник во Кавадарци, да инвестира некој дел од тие парите во негова промоција, во, како се вика, во стварање на вистински контракандидат на олигархот Мите Јанчев, кој што вака од ова позиција е позициониран да победи. Значи, тоа не треба ВМРО ДПМН да го прави. Партија која ши има милиони милиони евра државни пари што ги зеде врз основа на гласови од избори, не треба тоа ВМРО ДПМН да го прави, тоа треба Дркотирам да го прави. Тоа треба да го прави овој хајтеров во Битола, онај хајтеров во Скопје, онај хајтеров во Центар, онај хајтеров во Штип. Тие треба сега да излезат на улица, од негде да најдат пари, да формират партиска инфраструктура, да напрат штабој по сите, како се вика, општини вклучивајќи ја Кавадарци, да одат од врата до врата и да напрат толкава кампања што ќе можат
она што се вика на вистински и некомпромитирачки, на начин на кој што има некоја шанса да победи, да му се спротистават на овај докажан предавник и превртинец. Значи, буквално тоа го вика Миленко. Не може ВМРО тоа да го направи, затоа што нема пари, нема организација, нема доволно присталици, нема доволно комитети во и околу Кавадарци. Не може ВМРО тоа да го направи. Треба некој друг да го направи надвор. И буквално со ова што го кажува Миленко, тој фактички ги ја го релативизира изборот на ВМРО пак да го одбери тој превртлиец. И затоа што вели, ако сака ВМРО да победи, треба него да го поддржи, иако знае дека е тој, како се вика, превртливец и политички нестабилен човек. Која е поентата да се реинтегрира таков човек во партијата, освен ако не е поентата, најчисто да го кажам, што можам да го кажам. Шо, каква разлика прави да победиш на избори во Кавадарци, ако знаеш дека си победил со кандидат, кој што утре ќе ти го заврти грбот и утре ќе ти се спротиставува и утре нема да ги почитува твоите, како се вика, партиски, статутарни, програмски цели и буквално нема да почитува поентата зошто твојата партија воопшто постои. Која фајда има од таков човек да победи во Кавадарци? Значи, не си победил со таков човек. Само единствено што се случило, ако таков човек се поддржи, тогаш ВМРО ќе може да речи, наместо 14 градоначалници, освоивме 15. Го бројме и Митко Јанчев. Ама реално ВМРО и сега не го број Митко Јанчев како нивни градоначалници. И во овој момент ВМРО да помене не го број Митко Јанчев како нивни градоначалници. Значи, ова што го кажува Миленко е комплетно перфидно заменување на тези и фактички го прави истото што го прави кога ќе му речиш ти не треба никој да гласа за ВМРО и не само на Миленко, на штаботомите, кој ќе му се кажи дека не треба да се гласа за вакво ВМРО, за вакво кила во ВМРО, не треба никој патриот да гласа. Нивниот одговор е, ако не гласаш за вакво кила во ВМРО, тогаш ти значи гласаш за Заев и си слуга на Заев. И не се расположени да разговарат, не е расположен да дојди тука на подкаст и да му објаснам него јас, зошто мислам дека ВМРО е еквивалентно на СДС во моментот. Значи, ова е многу расипана работа и значи, упорно ова го прави Миленко, иако гледаме дека е способен за здраворазумска анализа на реалната ситуација, која што го правеше во првата половина на ова видео. Со големи индустријски капацитети, преценали, фени, винарски визби и така натаму, и така натаму. Она Гардосија таму на Гече и така натаму. И може да си добие, не може, него сигурно би добиле градоначалник, бидејќи нели овие ќе направат грешката. Така да добро, ете го Мителе Монада се појавил на прославата на ВМРО ДПМН, застанал две места до Христија Мицковски, повелете се господа од другите партии, искористите оваа голема грешка, или голем кикс, или ете голема шанса, кандидирајте си човек и победите. Значи, доста со давање мозок, памет, ум, констатации, дајте да видиме доста со хаштази, дајте предлог, победите и да ви честитаме градоначалник. Нема порасипано од овој муавет. Значи, нема порасипано отколку да правдаш киднапирање на најголемата патриотска опција во Македонија, што е старата ВМРО да помене пред да ја земи, како се вика, да контролира Христијан Мицковски, а преку него посредно меѓународната. Значи, не е фер да земаш патриотска организација, што е формирана не со години, не само во текот на независна Македонија. И пред тоа, значи, не е фер да земиш, да, како се вика, таква една организација и да речиш, ако е киднапирана од луѓе, кој што не му е гајле дали ќе кандидират превртливци, расипанковци или предавници. Секако вие гласајте, не гласајте за нив. Ако прати е грешка да кандидират, како се вика, предавници, тогаш вие престанете со ваша нормална работа, значи, опростете му ги на ВМРО сите пари што сте му ги платиле преку данок, преку донација на партијата,
цело време што сте го користеле за промоција на таа политичка опција, мислејќи дека таа која ќе дојди ножо до коска ќе се бори за вашите национални права. Значи, простете му ги сите тие работи и почнете од нула, ако сте толку јаки. Значи, буквално, тоа е исто како да му речиш на некое дете, на некое мало дете, да земиш да го шамараш и тоа кога ќе се расплачи и кога ќе ти речи зошто ме шамараш, да му речиш, па ти види. Значи, ако можеш ти, порасни поголем од мене и степај, и речи го и посилен од мене, па и степај ме. Значи, без да разбериш дека за тоа треба години, години време да поминат, барем исто толку години, колку што требало тебе да те товат во толкав крмак, колку што си. Не мислам во случај на Миленко, мислам на партијата ВМРО. Значи, на години и години инвестиција на луѓе, патриоти, со време, пари, ангажман, личен интегритет, се потрошени на градење на овој огромен, голем, овој огромен джин, што се вика сега, партија со 300 ограници. И сега иди Миленко тука апологет на речи го, на предавничката политика на ВМРО ДПМНЕ и вика, ако не ти чини ти, брат, сега од утре почни да праиш, и ако не направиш во следните година две, тогаш, ха-ха-ха, шо бе ти не успеа да освоиш толку гласови, колку ова партијата шо оперира со 10 милиони евра годишен буџет? Па како, значи, луѓето не се за тебе? Значи, нема полицемерна и порасипана поента од таа. Значи, апсолутно. И морам да кажам, значи, Миленко, паметен човек е, не е глуп човек. Мислам, не знам шо добива со оваа релативизација, ама можам да му кажам точно шо губи. Го губи кредибилитетот и, како се вика, силината на неговиот глас помеѓу нормалниот народ, кој што тој често се повикува на тој народ. Значи, тоа го губиш, бе, Миленко. Ништо друго. Во овие жешки времења, морам да најавам дека малку ќе ми оди тешко овие неколку дена да постирам, правам вакви јавувања. Добро, мислам дека ова не поќе врска. И винтиджи, од причина што... Добро, нема врска ова, поќе може да престанеме тука. Значи, тоа е тоа што сакав да го разглавам и навистина би сакал на Миленко да му ги поставам овие прашања и да може тој да ми одговори која е неговата логика. Затоа што гледајќи вака, гледајќи ги овие кратки изјави што ги кажува тој, значи никако не може да се направи наратив што е, значи, било како нормален. Одиме точно еден сат, ај таман да дзина малце. По коментарите да видам што е мое. На чат. Јас го седам Миленко 25 години, беше окей. Точно така. Едно време Миленко беше единствениот медиум на кој што можеше да се слушни вистинска дебата, да се соочат, како се вика, некакви гледишта. Имаше една многу добра дебата направено во врска со Македонската и Српската црква, расправијата помеѓу Македонската и Српската црква. Многу интересна емисија беше. Мисля дека уште на YouTube може да се гледа. Значи, Миленко не е некој човек што... Значи, Миленко има кредибилитет, да се разбериме. И мислам, тажно е да се гледа вака дека си го троши. Значи, тоа е целата работа. А и мислам дека после неговото несување на последните избори, на последните два избори, мислам дека неговиот кредибилитет е скрос потрошен и тоа се гледа од тоа што, како се вика, неговото гледалиште е намалено, значи помалце луѓе, мислам, сигурно му е проблематично дека го блокираја од Facebook, таму имаше тој огромна платформа со 60.000 следбеници, ама објективно неговото влијание е намалено затоа што луѓето не се прости, не се глупи, значи гледат тие дека некој манипулира, не можеш стопати да ги лажиш. Тој ни вика, добро ги гледа, некој Миленко се уште. Па да, сигурно го гледа. Не е точно, Вите Лимонада е прв другар со кланот Заеви и СДСМ го гласа таму, не само ДПМНЕ-овци. Апсолутно се слагам дека го гласат луѓе врз основа на ова што го зборам. Значи, локален, како се вика, олигарх, со политичка функција, приватна фирма, сигурно има доста, како се вика, пари на дискреција од неговата градоначалничка функција и од неговиот приватен бизнис, да му помогне на доста луѓе и
генерално луѓето да гледат благонаклоно на, на него. Значи, мислам дека нема врска со... А поготово сега, после неговата превртливост, значи, само тешка категорија Штаботоми и луѓе кои ќе осеќат лична, благодарност кон него, ќе гласат за него. Значи, мислам дека нормален патриот од Кавадарци, значи, ниво сон не би гласал за, за овој човек. Нешто како Фидел Кастро. Фала Никола на поддршката. Проблемот кај Миленко е тоа што уште мисли човекот дека народот го слуша без очи, повеќе како што беше порано. Апсолутно. Понатаму пази му се јавуваат на Миленко чампитата и му викаат да е малко агитира, тој ги закопува првите 10 минути. Апсолутно. Пајо вика човекот е Мирон Јанчев, тоа е кратка и јасна дефиниција за него, но оно што е пострашно, што има толку голема подршка од неговите сограѓани, што кажува дека нашиот народ очигледно и не заслужува подобро од неписмената џукела од Кавадарци и Мутиска од Копида. Значи, не би се сложил, значи, мора да разбериме дека добар процент од луѓето уште во Македонија се со она свест не ме интересира политика, неќе да се замерат со своите роднини, со своите пријатели, со своите соработници и во принцип тие во Митко Јанчев не гледат политичка, речи го, политичка фигура, туку гледат човек кој што потенцијално му помогнал или човек кој што треба да имат неговата благонаклоност затоа што му се слуша гласот во градот и ако треба да се вработи некој, да се најди работа за внучето, за, брачедот, за ова зона, значи генерално не треба да се, конфронтираш со таков човек. И тоа е така во сите градови во, Македонија. И во Битола е така, да се разбере. Значи, поготово ако дојди на, власт, да речеме некој од локалните олигарси и богаташи во, градот. Грајота е са работи за очеј, да се брани неотбранливо, апсолутно. Тапаме да стане 300 на Леонида, а не патриоти, нема да ги гласам, бидејќи предавство не се простува, македонци веќе почнаа да гласат за други партии, како Левица и Интегра. Ти, брат, како одбра, значи нема да гласа за ВМРО, ќе гласа за Левица, мистер Шарена Револуција и Интегра, Вселенски ОПОП, молим те. Ви са мали добро, тоа е само моје мислење, гласа за кој сакаш. Не е смешно, жалесно е. Кирило Гидо вика ДПМН ќе победат во Прдејци, сви пичино кушкун дале во Кривогаштани, долно дупени. Да, и така ната. Значи, не, ништо не е проблем со овие, речи го, општини, ама мислам дека ни таму тешко дека ќе победи. Затоа што кога ја немаш инфраструктурата на државата ти поможи во врбување на гласачи, тогаш барем треба да имаш идеологијата. ВМРО не се позиционира во, ситуација во која што нити ја има инфраструктурата на државата, нити ја има идеологијата и на вистина не знам кај, ќе терат. И тоа е една од причините зашто движење бойкотирам сака да се позиционира како реална македонска опција на овие избори и зато се трудиме и работиме надвор од својата нормална работа, почнувајќи од нула, како што ни препорачува Миленко, и зашто тој на широко и надолго ни се смее дека не сме толку големи како ВМРО, иако не може да бидеме ние големи колку ВМРО, затоа што не растиме 30 години како ВМРО, да се разбере. Значи, затоа движење бойкотирам ќе се потруди да има листи, алтернативи во секоја, општина и во секоја населено место. И затоа, ако сакате да ни помогнете со тоа, ако знаете патриоти, ако знаете луѓе кои што заслужуваат да бидат гласот на народот и да помагат не да се залечи економијата, не да се градат патишта, не да се гради инфраструктура во градовите, туку да се руши Северџанистан. Не можеме ние, и како што велиме стопати, не можеме ништо да направиме во држава во која што нема закони и прописи, затоа што секогаш може да ги прекршат. Не можеш ништо да праиш со човек кој што знаеш дека е превртив. Затоа што и да тој победи во твое име, утре ќе се сврти против тебе. Што значи толку е безкорисно таков градоначелник да кандидираш, колку што е безкорисно да се трудиш ти економија да градиш во држава во која што нема ни власт, нема ни закон, никаков договор не се почитува, буквално владачката класа буквално ги гази сите закони за да направи тоа што сака.
Значи, мораме прво тоа да го средиме и единствен начин, значи, са, ние би сакале да е различно, али единствен начин ние да почнеме да лечиме државата е да се повеќе и повеќе луѓе да се свртат кон алтернативните опции како движење бойкотирам, кои што единствени останаа на браникот на Македонија против окупацијата на Севрджанистан. Нико Жушчанка, ни Квиска нема да добиат гласови, джабе им се на дъпване политиката завршена од 2019. Тешко му верат. Добро, човек е нормално си избора, се разбира. Сега тој не, нема напишано па да онаква. Да па не е пасокизирано за секогаш. Така, така. Буквално кога шо викаше со метафората една плоча бетонска. Владимир, може би добро се обезбие некој независен кандидат за Неготино кој ќе биде поддржан од сите останати партии, разочарани членови на ДПМНЕ и сите кои се опозиционно расположени, па и да не обезбедат втор круг. Значи, ова е целта на движење бойкотирам. Апсолутно се слагам со се, освен со фактот дека треба тоа да биде широко обединување, ние треба да разбериме дека голем дел од политички организации денес во Македонија се инфилтрирани и реално немат. Иако тие во јавност се декларираат дека сакат да одат спротивно на политиките на главните партии, во суштина тие делуваат во согласно со таквите партии. Ние добивме, значи тоа го искусивме кога собиравме подписи, како во последен момент нашите спремни изборни листи се растурија и моравме во последен момент да бараме нови кандидати. Таа грешка во движење бойкотирам не е уште еднаш да направи. Луѓето што ќе бидат на листата на движење бойкотирам, ќе бидат проверени луѓе кои што не може никој понатаму да ги врвува. А и гледаме што се случува. Со најмало мафтање на раката, Јанко Бачев се враќа во коалиција со ВМРО, прат некакви, не знам, митски обединувања. Мислам, тоа е веќе јасна работа, мислам дека не. Се слагам дека треба му се даја опција на народот да гласа за нешто што е различно, па макар и да изгуби тоа. Ама не се слагам дека тоа треба некако да биде обединувачко на политичките организации кои што се активни моментално во Македонија. Левица неа ни спомнува. Дајте му друго име на Мите Лимонада. Ако знаете некој добар кандидат за Неготино, например, конкретно, би сакале тоа да го слушниме. И за градоначалник, и за представник во Советот. Мислиме дека ако добиеме доволно советници, доволно градоначалници, ќе имаме начин од внатре во системот да го зарибаме и да ја проблематизираме, да го проблематизираме помирувањето на државата со реалноста на Севрджанистан. ДПН е завршена прича. Така. Само на брзина да поминам. Ана вика, абре луѓе, целта вие ни е иста, доста се јадеме меѓусебно. Ова е фундаментално погрешен став, затоа што треба да ни е јасно дека не ни е на сите целта иста. Значи, на многу од етаблираните политички организации во Македонија, декларираната цел, што ја декларират во јавност, не е иста со нивната реална цел која ќе имат како организации, како поединци што делуваат во тие организации. Значи, тоа најпластично треба да ви биде јасно со поднесувањето на Заев во предизборите 2016. Значи, тој една работа ја кажуваше дури на собствените поддржувачи. Значи, едно нешто тврдеше и кога дојде време да дојде на власт, како се вика, направи нешто скрос различно. Значи, тоа е... Видете што е страшната работа со тоа. Другите политичари, другите партии видоа дека таков вид на лажење на гласачите и непочитување на законската и деловничката процедура и на правилата и законите, дека поминува во Македонија неказнето. Значи, тие гледат дека Заев успеа буквално да суспендира комплетното владење на право во Република Македонија, комплетно да ја окупира државата на абсолютно нелегален начин по тоа немаше никакви санкции. И морам да кажам дека тоа ги охрабри другите политички партии да мислат дека тие можат исто така да делуваат. И, мислам, сакали ние тоа да го признаеме или не, тоа е реално сега во Македонија. И затоа ние во Движење бойкотирам велиме дека прво мора да се врати владењето на правото, мора да се врати понесување одговорност за прекршување на законите, а после да се збора
кои чекори да се преземат за понатаму. Да, да, викали, буквално имаше вакви изјави. Дај Боже сме сите како Зоран Заев, државата ќе ни стане Швајцарија. Па еве на пате да ни стане Швајцарија, заедно со кантони, федерализација и со сите други убај работи на Швајцарија. Мислам, нема потреба Македонија да стане Швајцарија. Македонија е државата на македонскиот народ и нема шо понатаму да дискутираме за тоа. Тоа е тоа е потврдено на сите легални референдуми и тоа го потврдуваат луѓето со нивното гласање на сите легални избори кои што се случиле досега. Тоа не вика ние да вредуваат интелигенцијата, тоа е полошо од геноцид. Апсолутно, апсолутно се слагам. Што одбрание патроти за два морови 30 години? Апсолутно, апсолутно ништо. Ново уредување, вели, а зашто вознемируваме поради лик, па и партија кои не заслужуваат споменување? Тие најмалку 30 години играат на емоционална туцена на Македонецот и уживаат во својата улога. Нашето е да научиме да не им даваме значење. Фокусот е Македонија, а не антимакедонизмот. Апсолутно се слагам, само не може да не им даваме значење на луѓе кои што излегуваат во јавност, значи и го узурпират јавниот дискурс и пуштат вакви непромислени и манипулирачки толкувања на ситуацијата. Значи, една од работите што сакаме ние во движење прокутирам да ги направиме е да ги објасниме овие работи и да не му дозволуваме ширење на демагогија на луѓе кои поради ова или она причина поддржуваат политики, па макар тие биле на ВМРО ДПМН, кои што се антимакедонски по нивната дефиниција. Пајо вика, во што се разликува Милен Монадо од 8 предавници или од Мјалков? Апсолутно по ништо. Рангелов е останал конвертитско предавничка багра. Според логиката на Виленко, утре и на споменатите ќе најде причини со кои ќе им се прости и ќе му направи приватни за ДПМН. Апсолутно. Ќе речи, само Крсто може Вевчани да победи. Мислам дека тоа Вевчани беше. Не сум сигурен. Само Крсто може од таму од кај што го кандидира да победи. Па ако сакаме да победиме, мора тој да го кандидираме. И тоа имплицитно им дава на значење на секој нормален патриот дека нема шо да бараш во оваа опција. И ги тера луѓето кон апатија, кон разочараност, кон ширење дефетизам, да се разбериме дека тоа е играта што се игра сега во Македонија. Најдобар начин, најдобар контраотров против тоа е буквално да се ангажира секој поединечен. Човек буквално се ангажира во расправија со родбини, пријатели, со неприфаќање на нелегално наметнатите работи, со активирање во ајде нека не биде движење бойкотирам, иако нека биде движење бойкотирам. Значи да му покажиме на овие безобразници што им што има дрскост да ни велат станете толку јаки колку ВМРО па победете го, да му покажиме дека ако толку многу ја запусти работата ВМРО, тогаш и тоа ќе се случи на крај крајот. Да помене кандидира човек близо Заевек, а па вие кандидирајте и победете, буквално, да. Апсолутно. Ми се допаја и вакви формат на подкаст, одлично. Најдобри стримови, одлично, супер. Не знаеш што да правам друго сега сам, значи имаме изразена теренска дејност сега и може да ќе почнеме и од нашите трибини да ги пренасуваме стримовите, затоа што сакаме да го одржиме ритамот и понатаму. Го мисли дека е Слави Трифунов. Шо ако откако се служи Северџанистан без економија и проекти после тоа? Северџанистан веќе нема економија, веќе нема проекти, да се разбериме. Значи, ова се ќори муабети. Значи, и пак ќе кажам, никој од нас не треба да има интерес да му помогне на Северџанистан економски да закрепи. Стопати ме речено, Северџанистан треба да пропадне. Значи, тој сам ќе пропадне, да се разбериме. Затоа што не можеш вештачки да држиш нешто за кое што немаш поддршка помеѓу луѓето. Апсолутно. Значи, нема потреба од вакви прашања, затоа што се што мислиш дека лошо ќе се случи со Македонија после Северџанистан, после рушењето на Северџанистан, веќе се случува во Северџанистан. А ти си седнат на YouTube и коментираш. Претоа като од ПФФ, многу се вечен. А, да, апсолутно. Значи, цела недела ми се направи.
и реков им оставено на Facebook, поќе со мене на улица нема се прави муабет, затоа што сум еден од највлијателните на социјални медиуми. По зборовите на Здравко Савески, кој што сите знаеме дека појма нема човекот, али јави га, напишано е во некој официјален документ таму. Апсолутно ми го направи денот и за секој за ќе го исцедам ова до даске, апсолутно. Мира вика Заев како дојде на влад, сега Струмица го поддржува лекарите, па седо хигиеничарите. Буквално Леджа имаше ваков статус како одговор на видеото на Миленко. Му имаше речено, па објективно Заев има најмногу шанса да победи за премиер, што не го поддржи во Морозаев или во Струмица, најмногу шанса за градоначелник да го изберат, има Заев. Што не го поддржи во Морозаев, ако сака да има 16 наместо 15 градоначалници. Значи, до толку е глупа, како се вика, аналогијата на Миленко, и ти благодарам Мира што ме подсети на статуса на Леджа. Свесно или несвесно. Цензурирана има, не е цензурирана, мислам дека има 623 членови, секој мислам дека се сите ги примат, не мислам дека е цензурирана. Никола вели, ВМРО сака да дадат мед, ама од стапот бегат, барат да ги гласат човек само затоа што Заев е катастрофа. Црпко дојде на власт со помош од многу страни, ама мора да му признаеме, се бореше кучето. Јас не мислам дека се бореше, мислам дека го наместија, значи апсолутно. Да не беше цел тој, цела тај инженеринг со албанците и Америчката амбасада, значи немаше никоа што да победи. Видовме дека по силата на неговата политичка мој харизма и можноста тој некако да организира, да речам, вијабилна политичка опција во СДС, видовме дека и со помош на сите странски служби, целокупната меѓународна заедница, неверојатни пари и од мафии и од странски служби, не успеа да искамчат, како се вика, победа 2016-та. И, значи, сите луѓе што викат дека, не знам, Заев бил многу спретен политичар, нема врска. Тоа е само едно муле, кое што го ставија напред и фактички направи комплетен инженеринг во позадина за тој да го стават како премиер, за да може после да, како се вика, да му прат што сака фактички. Понатаму да видиме Петре и Стибања одлучува за општина Виница, најде да сагам човек таму. И Стибања, не знам што тоа е, некое место населено, не знам. Ке се потрудам да најдам вистински човек. Апсолутно, Ванчо, ако можеш да помогнеш, отворени сме, во секој момент стапи во контакт со нас. Него ми е криво што питам младите гибесно на работа, ама реално мора се повторува тоа работа, со цел повеќе млади да им се отворат очите. Морам да кажам дека се сретнав со едни пријатели на улица и ми кажа дека нивниот 16-годишен син ја го следел на подкастот на Бойкотирам, што апсолутно ме расположи, затоа што не знаев дали допираме до најмладата публика. Апсолутно ми е мило ако помлади не гледат. Гоце вика, така ќе биде, оти немат дворичарите наши одговорност. Апсолутно. Значи, мораме да вратиме одговорноста. Значи, ако нешто напреш, ако не лажеш, ако ги изневериш гласовите кои што си ги добил врз основа на некоја програма, мора да има некаква одговорност. Апсолутно. Ева интересна теза на Тони. Може да е тоа намерно да го прават за да изгубат уште посигурно новија локални, што ако им е кажано да игра таа улога? Сега не знам која, како што ми кажа, не се сега која размислувам ова што го читам. А јас би рекол дека губење на ВМРО на овие локални избори на некој начин е најдобриот начин да се одржи Севрџаністан во живот. Значи, тоа ќе може пред меѓународната и пред своите донатори СДС да кажи, гледате, нема подршка овие националистите, кои што никој не ги сматра реално за националисти, немат подршка и можда и тоа да играта. Појма нема. Крсто Муковски ќе победи во Република Вевчани, сигурно сум. Значи е од Вевчани, не сум во грешка. Што да правиме со 300.000 што гласат за СДС Беса во 2020 коалиција што отворено се залага за федерализација? Тие 3.000 ќе дозволат да падне Севрџаністан. Никој нив не ги прашва затоа што тие се помалце фактички, тие се минорниот број на гласачи. Проблемот во Македонија не е дека ние сами си одлучивме ова да направиме, дека малцинство гласачи
со насилни методи и со прекршување на законите, ние наметна нивната малциска волја над волјата на мнозинството. И значи мора тоа ние некако да го вратиме назад. Мугле подредено на гарење. Така. Македонци се врженистане да поршка ми се само движење бекотирање настан како опција. Апсолутно. Значи ако сакат, ова порака треба се прошири колку што е можно подалеку. Еве во моментот имаме 150 гледачи во живо. Ако стигнеме до 200, ако стигнеме до 300, ако стигнеме до 400, нашата порака ќе стигнува подалеку и подалеку и нашата непоколебливост во борбата за уништување на Севрџанистан ќе има поголема шанса да успее. Никола Петар на лично праше, дали некој си се покал што се врати во Македонија? А, апсолутно не. Тоа беше моја планиште пред да заминам јас во странство. И, значи, ја веќе ви кажам, ева мојата представка до МВР, која што ја поднесов денес, во однос на пречекурањето на властувањето што ја направи полицајци на рутинска сообраќајна контрола кон мене. Значи, јас сум цврсто решен секоја шанса за да се поправи Македонија, да се направи нормално место на живење, да искористам. И буквално за да се врати во Македонија, не се вратив за да кјутам и да прифаќам статус кво, да прифаќам некакви фабрикувани реалности, се вратив да помогнам да се направи овде нормална држава и да може сите да просперираме и нема да речам да не заминуват луѓето во странство, пошто јас сум голем присталица дека младите поготово треба да одат во странство, значи треба да го имат тоа искуство, за да не мислат дека ќе изнешо пропуштат. Ако си ја најдат нивната среќа во странство, си ја нашле среќата, алал да моје, нека живеат таму, нека придонесуваат во тие општества. Ама ако се вратат како мене, барем ќе знаеме дека тие луѓе дошле да придонесат. И такви луѓе нема да бидат мрчатори, гњаватори, негативци. Значи тие ќе бидат луѓе кои што се зафаќат со работа. Значи не да ги оставиме, нека го имат искуството децата, кога ќе се вратат назад. Ако ни се вратат, тоа тие ќе бидат прима категорија граѓани на државата и секој од нив ќе биде вреден суво злато затоа што се вратил да работи на државата. Тоа е. Не знам Блага што му авет прави со тоа нешто. Мислам дека не се свести ке бидат цитани, не знам што е моментот. Батко Миленко, колку и да се согласувам со некои тези, е новинариште со дикција, говор и оригинален во споредба со цела фела од новинари, уште неколку како него би требало. Значи пак ќе речам, значи лично немам ништо против Миленко. Значи негова си на неговиот Telegram канал му напишав дека немаме проблем со неговиот новинарски придонес. И пред 15-20 минути разговаравме дека неговите емисии на времето беа навистина добри. Значи проблемот е дека не треба да му се дозволува дури на Миленко. Значи, да ви кажам како работи таа работа. Значи, луѓето што работат на ограничување на човековите права, на сите овие глупости што се случуваат сега со родово, сексуално образование, родна флуидност и такви работи, сите тие луѓе, значи, тие се инфилтрират во институции. Кога ќе речам институции, не мислам државни институции. Зборам институции како Миленко. Значи, ние може, што сакаме да мислиме за Миленко, а Миленко во Македонија е институција. Значи, тие се инфилтрират во институциите. Дали со финансиска мојк, дали со идеологија, дали со било што, не е битно. И го трошат кредибилитетот на институциите. Значи, ги терат тие институциите да го паротираат, да го повторуваат како папагали, како се вика наративот, што мислат дека луѓето треба да го прифатат. И са луѓето гледат дека тој наратив не е во ред и кредибилитетот на институцијата полека-полека се рони. Ама дури има кредибилитет, тие ќе го трошат и ќе го трошат, ќе го трошат и кога ќе се дотроши скроз кредибилитетот на институцијата, тие ќе отпрват и ќе поминат према следната институција. Тоа се случува не само во Македонија, тоа се случува и во Америка, и во Европа, и се. Тоа се вика марш низ институциите и е стара левичарска стратегија уште од 20-те години на 20-тиот век. Сите македонци од странство треба да се вратат. Не е така. Секој треба да си работи оному кај што мисли дека најдобро ќе придонеси и најкорисен ќе биде во својот живот.
Значи нема проблем човек да работи во странство и да се грижи за ситуацијата во Македонија, сите сме македонци. Бла бла бла, Америчкото знаеме, фала Богу, има луѓе што не знаат дека Америка е исто толку подалена како Македонија. Тони, мислам дека се слага со мене во врска со испраќањето на децата во странство, кога се вратат назад, ќе ценат секоја работа, апсолутно се слагам. Благо, вика Петар, кандидати на ДБ ќе бидат на листа на Шехтански. Не, не, не. Миленко продаде на душичка како Јокошкарот Евров. Кокошкарот Ефтов, волја. Тони вика Петар, благо во очевидно се бати да тамо, зашто ако одим со нив, тоа ќе ме пренесе и жедни преку вода, мора да се пази на се. Ќе видиме понатаму. Миленко е македонски јунак од кој го скрши тоа татарското на кај Макчалан. Апсолутно. И тоа никогаш не остава да го заборавиме тоа. Тони вика, треба да се враќаме ние странство за последни години да граѓаме Македонија со помладите. И така работи, апсолутно. Јас знам за неколку луѓе од диаспората кои што реално планираат да се вратат и да градат не само да ги поминат по старите години во Македонија, туку да градат и бизнеси во Македонија. Апсолутно, само ни требаат луѓе кои што ќе се бунат и нема да прифаќаат статус кво во никаква категорија. Океј, мислам дека сум на крајот коментарите. Сат и 25, одлична минутажа. Сакам да му се заблагодарам на сите што се уклучија и гледа. Ако сакате да помогнете, расширете го ова видео, расширете ги изгледајте ги било кој од 200-та видеа што веќе ги имаме направено со движење бойкотирам. Па ќе кажам во среда во Ѓорчик имаме отворена трибина на која што било кој може да дојде да постави било кое прашање. Сите прашања што ги имате сега во коментари што мислите дека не ви се одговорени, ќе ви ги одговориме на трибина, значи не е апсолутно проблем. Покрај трибината во Ѓорче планираме и уште трибини во повеќе градови во Македонија, ќе се вратиме уште еднаш во Охрид, затоа што прошлиот пат кога бевме во Охрид времето не се работуваше. И значи останете со цврста определба да не дозволиме да се нормализира Северџанистан и да ни киднапират здрава и права држава под нашите носови. Фала ви шедно за вниманието. Се гледаме сега од понеделник со нови содржини. И уште еднаш да повториме, не заборавайте трибината во Ѓорче во среда. Исто да кажеме дека на 20-ти во вторник е протестот на луѓето со специјални потреби, кој што го поддржуваме како движење. Ќе вршиме директен пренос од тој протест, за да му помогнеме на овој, да речеме, доста подзаборавен слој на наши сограѓани, кој што е полн со македонци, со македонски патриоти, да си ги побарат своите права, иако во контекст на окупирана држава во која што сите македонци си ги изгубија своите права, не знам колку ќе биде корисно, ама сега го ги поддржуваме во нивната борба против борба за своите права. Океј, фала на сите и се гледаме во понеделник. Поздрав.